Бизнес ред би состанувци со предпријатија од Струмица, Кичево, Кукуши и Поликастро Грција. Денес започна Струмица Експо, бизнес сајм за прекугранична соработка, дегустација на кичевско увчко сирење, традиционален струмички ајвар, но и грчки леп, беа само дел од вкусовите на прекуграничниот регион. Денес и утре во Струмица се одржува регионален сајм, насловен како Струмица Експо. Целта на овој сајм е да се овозможи и да се воспостави соработка помеѓу претпријатијата од прекуграничниот регион, пред се во прв ред на претпријатијата од Кукуш Грција и Поликастро Грција и Кичево од Република Македонија, кои што имаат изложбена презентација, и секако фирмите од Струмица кои што имаат можност да ги посетат штандовите на овие фирми. Исто така во рамки на сајмот се организираат повеќе настани, цела придружна програма на која што тема е обштествена одговорност на претпријатијата. Целта на сајмот кој пред неколку дена беше организиран и во Кукуш е да се остварат бизнес контакти, размени на идеи и соработки, паралелно создавање на поволно деловно обкружување за економска одржливост на прекуграничниот регион, за што ќе бидат обезбедени 238 000 евра, информираат од Одделението за меѓународна соработка и Европски фондови на Општина Струмица. Наредниот сајм се очекува да се одржи во Кичево.